Добродојдовте во уште едно најново издание на Тилма Амбуланта. Нови минути кои што секогаш ги посветуваме на здравјето, бидејќи истото е најважно. Денеска одличен соговорник во најновата Тилма Амбуланта, мој драг соговорник и пријател, и веќе да, навистина добар соработник на нашата емисија, невропсихијатарот Мице Додучки, инаку помеѓу тоа што сте нели невропсихијатар, сте и меѓународен судски вештак. Добре ни дојдовте. Добро утро вам во студиото и на вашите ценети гледачи. Мица, заеднички одлучивме да не речам по ваша препорака да зборуваме за тема која што еве веќе испишана и на екраните, форензичка или судска медицина. Тоа е еден многу важен сегмент од медицината. Каква е поврзаноста со невропсихијатријата со оглед на тоа што нели вие сте стручен во тој поглед? Судската медицина е дел од медицинската наука која помага на правната наука за разрешување на многу дилеми и непознаници, бидејќи правниците се лаици за медицина, како што сме ние лаици за правото. Да. Меѓутоа, на стручен и на обичен народен јазик да се искажат ставовите, мислењата, фактите кои ќе помогнат во расветлување на многу непознаници во област, во она што е судска медицина. Судската медицина е многу широка област, каде што имаме од утврдување на причини за смрт, обдукција, патохистолошки налази, наоди, токсиколошки наоди. Значи, многу комплексно. Многу комплексно и многу субспециалности. Специалности се занимаваат со неа. А овде за вашите гледачи верувам дека ќе биде интересен оној сегмент од судската медицина, кој го нарекуваме судска или форензичка психијатрија. Зошто? Прво, затоа што е во сегашно време, од секогаш била занимлива и за судот, и за граѓаните, меѓутоа во сегашно време актуелни се разноразни судски процеси против функционери, носители на разни функции, кои на некој начин се или не се плеткале во криминални активности, па од тука судот бара од нас, како судски вештаци, не сакам да го употребам терминот експерти, бидејќи тоа е сега девалвиран, инфлаторен, се што стане експерти, ако ние работиме судско-психијатриски експертизи, но така, може би скромно се нарекуваме судско-медицински вештаци, односно судско-психијатриски вештаци. Не сметате дека сте доволно ценети во вашата професија во Македонија? Не за тоа, туку затоа што лекарите треба да ги краси една скромност, умереност во се, и тука нема некаков сензационализам или пак чувство за за некаков професионален нарцизам. Но зошто ова битно? Битно е затоа што и во денешно време граѓаните се, за жал, се повеќе изложени на разноразни повреди, било да се работи на работно место, било да се работи во меѓусобни конфликти, тепачки, нанесување на повреди со огнено и друг вид оружје или орадие, и за жал многу зачестените сообраќајни несреќи во кои имаме и смртни случаи, меѓутоа и тешки последици по физичкото, а и психичкото здравје како последица на травмите кои не стануваат. На претрпен стрес, доживеана незгода. Значи, и за, зборуваме и за телесните, последиците од телесните оштетувања, од телесните повреди и последиците заради преживеани од стрес, сигурно дека е тоа една стресна состојба на било кој организм. Велиме форензичка психијатрија. Каква е улогата, или вие начелно споменавте некои од деталите кои што се нели поврзани или може би суштината на таа психијатрија, но што е она суштинското, што е движечката сила во таа, во тој дел, во таа наука? Суштинското во форензичката психијатрија е да дадеме стручни, издржани одговори на прашања кои ги поставува судската пракса, прашања кои ги поставуваат адвокатите, правните застапници, на странките во самиот процес, самите странки, за да можеме стручно, одговорно, совесно да одговориме на тие прашања. Например, се бара од нас дали некоја личност е деловно способна. Што значи тоа? Тоа од нас го барат самите странки, го барат адвокатите, го барат и судовите. Потоа велиме дали е пресметлива.
урачунливо с Агови Кафмена Военно-медицинска академија. Па потоа, дали може да сведочи статуска способност, дали може да склучува разни, дали може да учествува во правни од промен со склучување на разни договори, купопродажни договори за, за поклон, наследни овај, договори, договори за доживотна издршка. Значи, тоа се доста чести проблеми во секојдневието на граѓаните. Од тука сметавме дека е потребна една ваква тема која нема баш директна врска со медицината, а има многу практично значење за граѓаните. Од друга страна, судот од нас бара дали некој брачен пар кој нема деца е способен да адоптира, да усвои дете. Значи, Тоа се темите со кои најчесто се занимаваме во судската психијатрија. Исто така, како бивш воен лекар со искуство од војната во на бившите ју простори и во Западна Славонија и во Книнската крајина, учествував во голем број на вакви процеси каде што требаше да утврдиме дали некој е пресметлив при вршење на злочин, на воени злосторства. И тоа искуство ми помогна и овде во Македонија, така да работев десетини случаи од војната во 2001 година. Да, ајде малку за вашето искуство, кога веќе го споминавте тоа. Да. Многу важен момент е, нели, што сте воен лекар. Да. А и ги работев во вештачењата за случајот Мавровски работници, кој е доста познат во Европа, ама поготово во нашата земја, затоа што тие мои земљаци, кумановци, беа изложени на страшна тортура. Имаше страшни последици по нивното и ментално, и физичко здравје. И за жал, злосторниците завршија со амнестија. А меѓународното воено право вели дека таквите злосторства, воените злосторства, не можат да застарат, не можат да бидат предмет на амнестија и не можат да бидат предмет на политички пазари. Тоа за жал во нашата земја се случи. Не функционира. Се случи за жал. Тоа се политички одлуки кои секако не ги прифаќам, а и јавноста не ги прифаќа, но тоа е факт. Така да тука форензичката психијатрија наоѓа свое место пред се за како помош на правната наука, како помош на судиите и другите правници вклучени во тие процеси, меѓутоа примарно како помош на граѓаните. Оти форензичката наука секогаш има за цел да ја долови вистината. Да дојдеме до факти, вистината. Со аргументи да ја долови вистината. Ние велиме, кога се работи за телесни оштетувања, имало фрактура, имало скршеница, имало отворена, затворена повреда, меѓутоа, повредите на психата ќе се многу суптилни. Многу има многу негативни последици, негативни конотации поидното и телесно здравје и психичко здравје и социјално и професионално и емоционално функционирање. И тука форензичката наука, поточно судската психијатрија треба да даде одговор што се е таа личност доживела, на некој начин да направиме реконструкција. Ние велиме во психијатријата да направиме една психолошка аутопсија, психолошка обдукција, за да покажеме на јавност, односно на судот, што таква личност доживела. Случај со неправедни притварања на граѓани, за кои, за жал, никој не снеси одговорност. Ама си знаат луѓето сами по себе колку страдаат во тие моменти, психата. Да, прилика да слушате оно што вашиот колега Томислав Кежаровски доживеа. Тој многу пластично, многу трогателно го опиша тоа во една своја книга. А таквите стори не се редкост во нашето општество. И целта е тоа во иднина да не се случува, за да сите оние кои се огрешиле од законот, кои ги повредиле и чувствата, и емоциите, слободата, човековите права, да сносат адекватна одговорност. Да.
Денеска зборуваме за форензичката или судската медицина со почитуваниот Мица Дудучки, невропсихијатар и меѓународен судски вештак. Јас споменав дека оваа тема ќе биде можеби како некое предавање и едукација за граѓаните, но во секој случај телефонските линии ќе бидат и отворени доколку сакате да се јавите и да поставите некое прашање, да го искористите на некој начин Мица Дудучки вака преку ТВ екраните да ви даде соодветен одговор на она што вие ќе го поставите како прашање. 307-6677 е телефонскиот број, префикс 02 доколку се јавувате некаде надвор од Скопје. Ајде малку за вашето искуство од војната во 2001 година во Македонија во поглед на тоа вештачење. Предходното искуство и едукацијата во добри форензички школи, каква што е во Загреб, на Карла Поспишу, Завршки, Рудолф Турчин во Белград, Максим Штернич, Борислав Капамаджија, Самуило Пејаковиќ. Нашите едукатори беа навистина ценети и угледни овај судски вештаци, така да не себично ни го пренесува тоа знаење кое подоцна во секојдневната пракса ни користеше. Меѓутоа и во Македонија имавме солидни професори, да го спомнам само покојниот професор Љубиша Новотни, професор Кировски, кои беа доста ценети во својата струка, во својата професија и на југословенските простори, а и пошироко. Се разбира дека таквата едукација и практичното искуство ни дава право да компетентно да зборуваме за оваа проблематика. Јас бев вештак во воениот суд во Белград, така да во тие воени години 91, 2, 3, 4, повеќе работевме на воената проблематика, а подоцна и на она цивилна проблематика со која и ден денеска се сретнуваме. Например, оно што би било интересно за вашите гледачи. Да кажеме, сте доживеале повреда. Дали е тоа во сообраќајна несреќа, дали е тоа во некоја тепачка, дали е случајност некоја, сте доживеале повреда. Да земем пример дека се работи за сообраќајна несреќа во која некој од учесниците бил тешко повреден, вашите блиски, вашите сопатници, вие сте биле тешко повредени. И сета таа сцена, сето тоа доживување представува една изразито стресна ситуација, од една страна, од друга страна, телесните повреди на вашите блиски и на вас самите се доста значени, може да останат помал или поголем степен на инвалидност и нарушување на општото функционирање во физичка смисла и во психичка смисла. Од тука се поставува прашањето, судот вели, да ни одговорите на следните прашања. Дали кај повредениот, оштетениот, имало примарен страф? Што значи примарен страф? Тоа е оној страф кој се дожива од согледување на... Претрпениот страф на почетокот? Примарниот. Кој се дожива од догледување, од прецепирање на опасноста, па до делување на самој штетен фактор. Независно од каква е природа, физичко, хемиска, биолошка, социјална, психолошка, било каква. Секундарниот страф, и тука често тие поими се мешат, не им се јасни на судиите, а за жал и на некои од лекарите. Секундарниот страф е оној страф кој се јава како грижа, стрепење, несигурност во поглед на исходот на психичката или физичката повреда. Затоа што тоа се сериозни нарушувања на еквилибриумот на една личност и во психичка, и во моторичка, во соматска смисла. До какви тука... се последици ве може да донесе тој и примарен и секундарен страф? Ако... Еве конкретен пример. Ова е работев едно вештачење за Санкт Петерсбург, каде што едно момче беше жртва на сексуално злоставување. Добра. Тоа се случувало на брод некој. И сега, тоа момче има страшни последици во поглед на секојдневното функционирање. И професионално, и емоционално, и социјално. Исто така, работам десетици судско-психијатриски експертизи за нашите соградини, најчесто кумановци се во Афганистан, во Ирак, кои доживјале толку многу стресови. Не ви видите во базата во Баграм, го нарекуваат популарно Rocket City, оти малку-малку, па имаат incoming, тоа е узбуна кога се дава, кога имаат ракетен напад од
талибанците и сите оние структури кои се со кои се војуваше. Така да сите тие последици се манифестира долгорочно врз функционирањето, пред се на психосексуалното функционирање, емоционалното, семејното. Некогаш дури ако не се третираат, веројатно може и цел живот да да, тоа се тоа го нарекуваме посткомбат синдром или во Америка беше популарен виетнамскиот синдром. Вие сте млади да се сеќавате на војната во Виетнам, ама ние помагавме на виетнамскиот народ со донации, јели? А подоцна се сеќавате и на Заливската војна во Ирак, каде што имаме бројни последици, нарочно кои американските припадници на оружените сили, американската армија, и често резултираат со психички заболувања, посттравматски стресни расстройства, а понекогаш и со суицид. И често таквите личности се подоцна во животот стануваат предмет или самите на секундарно злоставување, или пак самите чинат некакви злоствоарства, а најчесто тоа е дисфункционалност во семејството. Мица, имаме гледач, пред да продолжиме, да, ќе ве прикинам само заради тоа што веќе не чека подолг временски период, па да му дадеме предност. Добар ден! Дали се слушам или се исклучи гледачот? Што велат од режија? Добар ден! Добро, веројатно се исклучи. Јас ќе ве замолам, еве сите вие кои што ќе посакате да земете учество во денешнава Тилма амбуланта, да имате малку трпение, бидејќи со Мице Дудучки зборуваме на тема која што едно прашање не може туку така, нели, да се одговори. Да. Има образложение, има што да се кажува. Ја загатавме темата за примарниот и секундарниот страф. Да. Значи, одговараме во вештачењето, одговараме како бил степенот, интензитетот на стравот. Претрпениот. Претрпениот страв и примарниот и секундарниот, а најчесто и двата. Двата елементи на овој страв. И какви се времетрајањето и тежината на последиците врз севкупната биопсихолошка, биопсихосоцијална ранотежа на личността. Тука, како вештаци, мора јасно да се изразиме, јасно да дефинираме што е што, за да дадеме одговор на судот или на самите странки. Втората компонента која често е вештачиме, тоа е претрпена болка, физичка болка. Болката е еден, зборувавме во некои од емисиите за дефиниција за болката, кога ни беше тема главоболките. Сега сакам само накратко да повторам, нека е тоа една непријатна, сложена емоција која настанува заради нарушување на интегритетот на ткивата, дразнење на рецепторите за болка, пренос на тие болни стимулуси преку периферните нерви, преку рбетниот мозок до соматосензитивната зона во кората. Физичката болка има своји квалитети и интензитет. По квалитет ја опишуваме како остра тапа, жаречка, пулсирачка, стегачка. Значи, во вештачењето треба да дадеме, да реконструираме каква болка, каква болка има, зависно од локализацијата на повредата. Така? Не е иста болка, така да кажеме, абсолютно, контузија на главата со потрес на мозокот и болка која настана заради убодна рана или болка заради скршеница. Значи, тоа се тие финеси кои ги одговараме. Друго што е значено, колку е време трајањето на болката и како таа болка има влијание врз обичното секојдневно функционирање на човекот. Болката го хендикепира на некој начин човекот. Колку време захтева, кои видови аналгетици, дали некогаш заради хроничната посттравматска болка оштетените пациентите имаат потреба дури трајно да земат аналгетици и да создаваат зависност од аналгетици. И тоа се тие суптилни прашања на кои одговараме. Значи, интензитетот, квалитетот, време трајање на болката. Многу значени, да, за да ја доловиме вистината. Третата компонента која често ја вештачиме, тоа е намалена обшта животна активност. Кога зборуваме за намалена обшта животна активност, пре се мислиме на дали повредениот, оштетениот, можел без вложување на дополнителни напори или пак има потреба за делимична помош од друго лице или комплетна помош од друго лице во извршување на своите секојдневни општо признати секојдневни функции,
не вклучувајќи ги тука професионалните функции. Значи, често психичката травма, физичката травма на некој начин го хендикепира човекот и оневозможува негово нормално живење. Таквата намалена општа животна активност може да биде привремена, зависно од тоа како е третманот, излекувањето, постојање или непостојање на помали или поголеми последици од самите психофизичка травма. И даваме одговор дали кај оштетениот постои трајно нарушување или намалување и во кој степен намалување на општата животна активност. А како може да утврдиме дали е тоа трајно оштетување или не во таа фаза? Се работи вештачење најчесто после после настанување на тие повреди. Значи прво од тие судски процеси, па пресуди, па остало, вештачењето е круна на сето тоа. Меѓутоа, нашето искуство, нашето знаење треба да го примениме за да дадеме одговор дали кај лицето ќе останат трајни или нема да останат трајни последици. На пример, имаме повреда, имаме посекотини, имаме контрактура. Контрактурата некогаш може да се излекува, друг пат не. И сега, зависно од примена на стручноста, ќе дадеме одговор во кој степен е хендикепирана личноста и колку би било време трајањето. Се разбира, тоа не е математика, меѓутоа емпиријата и искуство дава доста прецизни одговори на ваквите прашања. Следниот елемент кој често го вештачиме е награденост. Како? Награденост. Аха, добро. Награденост значи нарушување на естетскиот изглед, најчесто на видливите места кои кај другите партнери во, односно соговорници кај другите луѓе во општо живот, да. создава еден чувство на одбивност, на сожалување, на остро кога видите лице со контрактури, со лузни, со остро кои во значена мера го нарушуваат естетскиот изглед. Таквата реакција на околината, доста негативно, доста мачно, тешко се доживува и со самата личност. Без обзир, без оглед на тоа дали буди сожалување, дали буди кај другите граѓани одбивност, негативни реакции, меѓутоа таквата награденост често е и предмет на судски вештачење. Постои привремена награденост и трајна награденост. Привремена награденост, да кажеме, ако имала посекотина на лицето. Нешто што поминува. Да. Меѓутоа, со добра обработка, хирушка обработка, со сега веќе пластичните хирурзи прават такви операции да дури едва може да се препознае лузната која настанат. Значи, тоа е привремено нарушување на естетскиот изглед, односно привремена награденост. Меѓутоа, постојат и такви повреди кои остануваат трајни последици врз физичкиот изглед и естетскиот изглед, кои исто така се предмет на судски вештач. И тука имаме градација од лесни козметски дефекти, да кажеме, има лицето модринки околу очите, на главата, по телото, кои се минливи и имаме ние прогноза во која фаза, како се ресорбира тој хематом, таа модрица, па се до трајни нарушувања на естетскиот изглед, кои во значена мерка го хендикепираат оштетениот и во емоционална смисла, и во социјална смисла, и во професионална смисла. Во секаков поглед или од секаков аспект. Споминавме делот случаите на кои што работите и вие, меѓутоа што е нешто, да кажам, како најчест пример за тоа луѓето кај нас во Македонија, зашто најчесто бараат вештнаут? Па, најчесто се бара сега и по Законот за граѓанска општоуправна постапка и за ова е парнична постапка, се бара често од нотарите, порано тоа беа судиите, сега нотарите ја вршат таа функција, да кажеме да се вештачи деловната способност на лицето. Деловна способност може да се вештачи буквално кај од малолетните лица па до најстарата возраст, а најчесто се предмет на вештачење геријатриската популација. Значи, по старите личности. Зошто? Затоа што
тие се... Колку се работоспособни или од друга аспект? Не, работоспособността не е предмет на вештачење, тоа е предмет на лекарски комисии кои работат на процена на работоспособност. Тоа не е предмет на судско-медицинско вештачење. Меѓутоа, имаме, да кажеме, дали е деловно способен некоја личност, дали е деловно способна, треба да одговориме, дали кај неа постојат привремени или трајни психички нарушувања, психички болести или попреченост во психичкиот развој кои би можеле да имат влијание на способноста личноста рационално да размислува, синтетичко, аналитичко, синтетичко да размислува логично, да ги штити своите интереси, да ги да управува со своите постапки и да го свати значењето на таквите постапки. Често ме злоупотреба на постари луѓе, па со разни махинатори и криминалци ги злоупотребуваат, па им препишуваат тимот, некој се работи дури и за собствените деца, па тие потоцно ги сврлат на улица, само затоа што не е направено едно вештачење, кое ќе даде одговор дали лицето е во состојба или не е во состојба, или е делумно-деловно способно за да изврши одредени правни акти. Често имаме постари луѓе, кои се, еве сега има 96-годишна личност, која треба да продаде еден дел од куќа, која е наследила од покојната сестра. Меѓутоа, со 96 години таа нема никакви психички нарушувања. Рационално размислува, вели, да, ова, јас имам своја куќа, ќерките имаат своја куќа, мажени се, остало, и сакам овој дел од куќата да го продадам на мојот братанец, затоа што тој нема решено стамбено прашање, таа половина од куќата е релативно мала, па тој, и тој да си го реши стамбеното прашање. И тука и анализирате и логичноста на самата постапка. Од друга страна, пак имате дали ги нарушили односите, па се јавува некои такви манипулатори кои ги мамат тие постари луѓе, па прават договори, некој сосема непознат, кога гледат децата, синовите, вели, како тоа препишан имот на некоја... Значи, тука способността... Значи, тука треба да се види и самата деловна способност, меѓутоа да се анализира од форензички аспект логичност на сврсисходност на таквите постапки. Ако некој, например, прави договор за доживотна издршка, со тоа што се купни од движен-недвижен имот, после смртта на личноста која прави таков договор, односно, останува да кажеме, примателна издршка, да остане на оној кој го направил, кој бил давател на издршка. И сега, често доаѓа познати се во праксата такви парници, кога се покренува прашање зошто зошто само на едните, зошто другите не склучиле таков договор, дали се запознати. И јас имам пракса да ги повикам сите членови на семејството, дали се сложувате тој и тој да биде давател на издршка, дали ви имате, дали заедно ќе давате таа издршка, и тогаш веќе нема правни дилеми. Тогаш и нотарот, кој е правник, има факти, аргументи да го солемнизира, да го потвори. Вие како судски вештаци сте вклучени во сите такви постапки? Да, сега дури овај законот бара кај лица кај кои постои сомневање за деловна способност, поготоа кај постарите, оти доста чести се состојби после мозочен удар, деменциите се доста чести, дементните личности кај Паркинсонова, Пикова, Алцхајмерова деменција, васкуларна деменција, постапоплектичка деменција, значи може да бидат од способни до тотално неспособни, од привремено неспособни делумно до трајно потполно неспособни. Тоа се тие лепези, тоа се финеси на кои вештото лице мора да одговори, за да понатаму правниците нема дилеми во поглед на понатамашните судски постапки. Да. Споменавме деловна способност, што значи вештачење на тестаторска способност или пресметливост? Ако добро кажав. Пресметливоста исто така е често предмет на вештачење. Често пресметливоста се вештаче во случаи на убиства, обиди за убиства, понекогаш и кај самоубиства, но во праксата најчестини се вештачење на пресметливоста во случаи на алкохолизираност и во случај на злоупотреба на наркотични средства. Да кажеме, имаме пример дали
лице то кое било во алкохолизирана состојба и направило кривично дело колку е дали и колку е пресметлив. Тоа од нас го бара судот за да може да изрече адекватна пресуда. Дали неговото привремено или трајно душевно расстройство, самата алкохолизираност веќе подразбира акутно нарушување на психичката состојба. Способност рационално да се размислува, да се контролира постапките. Да, така. Да. Значи, тука вештачиме дали личноста овај во време, велиме темпоре криминис, во време извршување на тој криминален акт, била пресметлива. Кога се работил за алкохолизмот, тука применуваме и кај зависниците од наркотички средства, се применува институцијата Акционес Либере ин Кауза. Што тоа значи? Велиме да, во моментот не бил овај пресметлив. Меѓутоа, самата личност се довела во таква ситуација консумирајќи поголема количина алкохол или наркотик и таа е кривично одговор. И кога даваме таков одговор на судот, веќе знае. А исто така па сме должни да дадеме која сега мерка треба да се преземе. Дали треба пресуда или ако се работи за зависник, да се изрече мерка за задолжително лекување во здравствена установа или во амбуланска установа, каде што личноста, тоа е почесто на Запад, каде што личноста мора еднаш неделно на десетина дена, еднаш месечно, да носи наоди мислење на судот дека се лекува. Тоа е мерката која често ја изрекува судот, задолжително лекување во стационарна здравствена установа, душевна психијатриска болница или пак амбулански третман, зависно од тежината на болест. И тоа се доста чести случаи во нашата пракса, кога даваме одговори и мислење и често судот постапува по нашите наоди и мислење. Но, понекогаш, ако вештачењето не е аргументирано, а често ние како вештаци, поготово сега, ќе имаме притисоци од разноразни моќници, од политиката, од бизнисот и остало, а секако како луѓе не сме имуни на такви притисоци, за жал. И колку е тешко во таква ситуација да... Да останете професионален. Ја затоа ги повикувам воите колеги. И во име на вистината, да се дојде до вистината. Во име на вистината, во име на струката, науката, етиката, да останеме доследни на својата професија. Оти, ние тука сме, ние се шегуваме, велиме апостоли на вистината, како вештеница. Значи, да го чуваме својот интегритет, да не подпадаме под разноразни влијанија, притисоци, за жал ги има се повеќе, да останеме доследни на својата струка, професија и да на судот и на сите они институции кои се заинтересирани, да им ја доловиме вистината. Оти, често пак должни сме да кажеме што после тоа, после изрекување на некаква казна, на пенална мерка, на кој начин би се изрекува? Дали тоа би било, шта знам, обштествено корисна работа или би било трајно лекување, задржување во психијатриска установа, што е многу тешка казна, или бак зависно од тежината на кривичното дело и од психичката состојба, судот ќе изрекне таква мерка која ќе биде во склад со наодот и мислењето на вештото лице. Пред некој време ве прашав за искуството ваше од војната во Македонија. Баш и не ми одговоривте целосно на што се работевте во тие моменти, што е најважно во такви ситуации кога на вистина средината и нели периодот не се поволни. Каква е работата, какво е вашето искуство? Па имавме такви две епизоди кога работевме на овие воени стресови. Првата епизода, така да ја наречам, беше во војната 2001 година, каде што имавме многу пациенти со посттравматско стресно расстройство. Доста често и дури години по завршување на војниот конфликт има последици. Не само за фатени од оние места каде што беше војната, шта знам да кажем, Кумановскиот регион, Тетовскиот регион, делот. Така да кажете во делови каде што не допре војната, допре до психата на луѓето? Се разбира, да. Но не во тој степен како што ако бидете директни. Директно вклучени. Па и настаните од 27 април има
многу граѓани ги доживеа како поти и вашата телевизиска куќа и другите беа буквално директен пренос и многу беа и зарубени таму, така што тоа многу тешко, многу мачно, многу травматично ги доживеа. Другата таа епизода беше она 9 мај ако се сеќам добро, тој настаните во Куманово. Во Куманово во диво население каде што многу изразени стресови, поготово кај децата и кај постарите луѓе. И во таа фаза, како психијатриска служба, првпат бевме фокусирање на третман на тие акутни стресни состојби, оти со адекватниот третман се превенира развојот на посттравматско стресно расстройство. Значи, ако тогаш ништо не се работи, има многу големи шанси по некоја година да стресот кој што се абсорбирал излезе на површина и едноставно делува по здравјето на луѓето. Абсолютно. Правовремената тераписка интервенција кај психотравматизираните во најголем број случаи ќе спречи развој на посттравматско стресно расстройство или ќе ги намали негативните штетните последици од самиот стрес. Ние во војната велиме во самата војна, поготово на територијата на бивша Југославија, велеме дека во самата војна најзначени се хирурзи. Веднаш за днив психијатрите, а после војната психијатрите се терапеутите се на прво место. И тоа е пракса секаде во светот и кај нас. Таквата пракса се потврди и кај нас во Куманово, односно во Македонија после војниот конфликтот и јас во Окучани кога бев тоа Вуковар беше. И кога видов како изгледа на лице место ситуацијата во диво население, имавте сцени и слики како да е сега што гледате во Алепо, во Сирија, какви изгледа тие разорувања и на објектите, и судбините, и децата, и колона од избеглици. Сето тоа беше дел од тие настани и ние и во текот на војната правевме такви вештачења, меѓутоа веруваме и дека колегите сега и во Хрватска, и во Босна, и во Србија се уште работат на таа проблематика. Тој тип на вештачење, што е пресудно или најважно од ваша страна? Па најчесто тоа се последиците од повредите, од ранувањата, кои често знаат да бидат многу мутилантни, оти се користат овај проектили од минофрлачко оружје, рачни ракетни фрлачи, меѓутоа и проектили од пешадиско оружје, автоматски, полуавтоматски пушки кои имат мал калибар, меѓутоа имат голема почетна брзина и делуваат многу разорно. Оти влезната рана е релативно мала, но со нарушување на статиката на самиот проектил, излезната рана и самите оштетување на ткивото во да кажеме, дали се работи во градниот кош, абдоминалната празнина или екстремитетите се многу поголеми од што изгледаат на прв поглед при самата влезна рана. Значи, тоа вештачиме како лекари во склоп на вештачење на физичката болка, ние како психијатри, а инаку најчесто ги вештачиме душевните болки заради стресовите, воените стресови кои ги доживуваат лицата, кои се изложени на такви стресови. А и се неминовни до некаде за сите оние кои што се делот едно такво немило случување? Се разбира, сите воени активности ние во психијатрите ги нарекуваме како една социјална психоза. Оти тоа се настане кои јас не можам да сватам зошто во светот би требало да постојат војни, во име на чии интереси, зошто во светот би требало да произведуваме оружје за да убиваме припадници на човечкиот род, на нашиот род, во име на што, а истовремено милиарди долари кои се фрлат на оружје или на нуклеарни програми, место тие средства да се применат за подобрување на живењето на граѓаните на целата планета. Додека јас и вие зборуваме сега, секој секунд умира по едно дете од глад на светот. Дали како граѓани... Наместо тамо да се инвестира, дали како граѓани да се запитаме, да се запрашаме, дали сме homo sapiens или дали се уште живееме во некое ментално варварство? Затоа да трка во вооружување. Донесување на ниво на Обединети нации одлука за разоружување, сите потенцијали да ги примениме за подобар стандард, подобар начин на живење на жителите на планетата. Може би тоа сега ќе звучи утопија, меѓутоа тоа треба да биде некоја блиска иднина на човештвото. Треба, од таа страна ќе имаме посречен живот
исполнет, ќе работиме самите за себе, ќе сме повеќе креативни, ќе живееме поспокојно, ќе живееме без стресови, ќе живееме без толку криминали. Да. Што значи, треба малку волја на светските моќници за да се постигне тоа, кое за сега полека како идеал се постигнува во скандинавските земји, ние сме се уште далеко од тоа. Во судската медицина, велите, секогаш е најважно да се дојде до вистината. Некогаш патот е тежок, трнлив, некогаш процесот трае, на вештачање трае многу долго, но некогаш е потребно и дополнително вештачање. Во кои ситуации и што подразбира тоа? За да се изврши квалитетна експертиза, односно вештачење, треба да се придржуваме строго кон правилата и принципите на форензичката наука. Имено, во колку постојат некои непознаници, ние имаме право како веште лица да одредиме, дури и да наредиме, да кажеме, вие мора да останете на клиника за психијатрија за да се изврши посматрање, така велиме, обсервација да се изврши, како ќе се однесуваат, и чести се случаи на симулација и дисимулација. Ние сега актуелно ќе имаме случај на Ганзерова психоза, односно Ганзеров синдром. Тоа е псевдодеменција или лажна психоза. Народски речено, глумење лудило, ќе се правиме недоветни, не сме биле способни и не сме можеле да сватиме, да ги сватиме кривичните дела кои сме ги вршеле, дали поради возлюбеност кон авторитетите, политичките моќници, партиските моќници, па затоа велиме, ама знаете, јас бев присилен за тако нешто. Не можете да биде присилени. Никој не може да ја присили да работите нешто што не сакате. Незаконски и мимо својата етика. Не постојат буквално начини за тако нешто. Ние имавме овај случај такви кога работев на ВЕА. Ма знаете, воена состојба, па еде напишете помалку овај битно намалено пресметлив. Да измениме само еден збор, ама еден збор, тој еден збор е многу значен. Да. И значи имаме потреба често да бараме дополнителни испитувања, лабораториски, клинички, мислење на од психолошки дополнителни психолошки тестирања. Некогаш имаме потреба, кога се работи за послужен случај, да направиме тим од вештаци кој ќе даде по конкретно, по адекватно мислење. Дополнително вештачење се бара, дали писмено или усмено, судот или странките барат вештото лице да ги објасни, да ги образложи наодите, мада треба во вештачењето јасно, прецизно, до точка, до запирка да се наведе се тоа што е битно, но некогаш постоите такви непознаници и правната наука допушта вештото лице да биде повикано во судот и да даде образложение на својот наод и мислење. Тогаш, во колку, па може дури од двете страни да дојдат вештаци да ги сочелуваат своите мислења, своите аргументи, тогаш во колку не се дојде до некое рационално решение или задоволство на судот, прихватење на судот на вештачењето, се бара супервештачење. Супервештачење го работи овој медицинскиот судски одбор при медицинскиот факултет и тоа е највисоката инстанца во судската психијатрија. После тоа веќе нема други инстанци. Меѓутоа, ние често соработуваме и со Институтот за патологија и судска медицина од ИТС, врвна установа каде што се вршат судско-медицински експертизи, најчесто од аспект на телесните повреди, токсиколошки анализи, смртност, причини за смрт. Значи, тоа се веќе еден друг сегмент од форензичката наука. Ако некој граѓанин сака да добие психијатриско вештачење, каде и како тоа може да го направи? Па сега законот за парнична постапка овозможува самиот градинин да се обрати на вештото лице и да бара вештачење за дали за самиот себе, дали за некој член од семејството. Може да се обрати правниот застапник, односно адвокатот, може да се обрати судот. Може да се обрати некоја институција, да кажеме центарот за социјална работа да бара вештачење. Значи, тоа се институциите кои што се надлежни
и самите градини, институциите кои се надлежни да побараат такво вештачење. Најчесто ние имаме наредба од судот да се изврши вештачење, но сега заради економичност на постапката се дозволува и пред самата парнична постапка да се достави наод и мислење од вешто лице, што самите странки го бараат од вештото лице. Затоа овде е битно, за жал, повредите се доста чести. Дали се тоа повреди на работа, дали се тоа повреди во сообраќајни несреќи, во тепачки, се доста чести. И тогаш нам, граѓаните, ни се обраќаат да дадеме вешт наод и мислење за исплата на нематериална штета. Материалната штета ја веќе што други, што знам, економисти, други стручни лица од другите области. Меѓутоа, за нематериалната штета сме компетентни ние, а зборевме за оние четири облици на нематериална штета кои се предмет на судско-психијатриски вештачење. Вие споменавте дека имате соработка со Институтот за судска медицина. Некако, кога ќе се спомене форензиката, мене по дефолт ме асоцира на обдукција, нели, на таков момент. Прашањето ми е колку во Македонија имаме услови за да се изврши добра обдукција, за да се изврши добро вештачење и така натака, и колку има интерес за вашата професија, Мице? Бидејќи сепак станува збор за една научно-истражувачка работа, многу комплексна, предпоставува многу труд, многу жртви и така натаму. Институтот за патологија и судска медицина е највисока стручно наставно научна установа која школува кадри и специјалисти од таа област. Се разбира самата патологија, самото вештачење од обдукциона сала кај граѓаните, па дури и кај лекарите будат некои негативни емоции на нешто тешко, мачно. Меѓутоа, тоа е професија, специјалност како и секој друга. Јас имав прилика во војната да соработувам со Зоран Станковиќ, еден од врсните патолози на ниво на Југославија, генерал Станковиќ, заедно еден дел и на ратиштето провевме, кој беше европски и светски стручник во таа област и кој кратко време беше началник на Военно-медицинската академија. Меѓутоа, човек полн со знаење, со искуство, со толку љубов кон професијата, да тоа го сметаме како еден сегмент, еден значаен дел од медицинската наука и пракса. Се разбира, кај нас нема баш толку многу интересенти за таквата струка, затоа што сметаат дека тоа не е некаква медицина, меѓутоа тоа е врвна медицинска наука, тоа е круна на медицинската наука. Јас мислам, да дадете нешто највисоко што може да се постигне, бидејќи круна на медицинската наука. Оди има на Институтот за патологија на ВМА пишуваше морто и вивос доцент. Мртвите ги учат живите. Ние медицината ја учиме и на живите луѓе, ама првите наши чекори во медицината се анатомија, патологија, патофизиологија и така. Какво е вашето мислење за или предвидување за форензиката во Македонија во наредниве години? Па, ние сега, за жал, корифеите на македонската форензичка психијатрија веќе не се меѓу живите, спомнат некој од нив. Меѓутоа, имаме доста солидни кадри кои се едуцираат и кои коректно, стручно, одговорно ја вршат својата функција како форензички психијатри. Тоа се и колегите од натрешноста, како велиме, меѓутоа и колегите од медицинскиот факултет и од клиниката за психијатриски болести Скопје. Така да, иднината, се разбира, тоа е најтежок дел, тоа е круна на знаењето да бидете вештак во својата област. Меѓутоа, и да помагате да се дојде до вистината, до разрешување на многу. Меѓутоа, на некој начин ние постарите, при едукација на помладите колеги, и им ја всадуваме и таа љубов кон она што е најсуптилното, најбитното, она што е шлаг на тортата во форензичката наука. Да. Ви благодарам многу. Брзо ми поминаваме на овие 50 на минути. Тоа е резултат на вашето добро предавање. Навистина уживав во разговорот, се надевам дека и гледачите, веројатно затоа и немавме вклучување, затоа што задоволство е да ве слушаат луѓето. Зборувавме на една тема која што
За прв пат ја обработуваме во Тилма амбуланта за судската или форензичка медицина. Вие споменавте круна во медицината и тоа апсолутно е така. Ви благодарам многу и за одвоеното време и за одличните совети кои што денеска ги дадовме до гледачите. И вам ви благодарам и верувам дека на гледачите им дадовме некои смерници, некои основни информации за она со што се занимава судската психијатрија, а во интерес на решавање на нивните проблеми од таа област, а ги има доста. Да, верувам дека секој граѓанин, кога тогаш ќе се соочи со некој сегмент од ова судска форензичка медицина која што вие споменавте, така што секој совет е добредеден и ќе биде корисен. Ви благодарам многу. И благодарам и вам. Тука ќе се заблагодарам и на нашата публика која што и денеска го посвети своето внимание на новата Тилма амбуланта. Денеска со невропсихијатарот и меѓународен судски вештак Мице Додучки зборувавме за една актуелна тема. Дадовме одлични совети за што значи тоа судска или форензичка медицина. Ви благодарам за вниманието. Останете на Тилма.